со посебно задоволство. Значи, ќе издвојам ова билка за која што сега сакам да нешто повеќе потенцирам, да кажам, тоа е сладкиот пелин или уште Артемисија Ануа. Значи, Артемисинот на вистина со право наречена револуционерна билка. Кај нас револуционерна билка, заради тоа што многу скоро на овие простори може да се најде, некаде околу 4-5 години, значи е на вистина во фокусот на вниманието на луѓето. Но кинезите, за нивна среќа и нивно задоволство, многу одавна, на нивните планински масиви, значи во Јужна Азија, Северна Америка, може да се сретнат само тамо, значи на тие простори, оваа билка. Многу морам ова да го испотенцирам, да кажам дека многу луѓе сакаат на нечива мака, на нечиво зло да заработат, мислат дека некаде и на некои други простори може да ја одгледаат оваа билка. Значи, на вистина може да се најде само на тие простори она вистинската која што ќе ги понуди вистинските квалитети, она што содржи во себе. Артемисинот е билка која што во себе, самиот артемисин кој што се содржи во сладкиот пелин Артемисија Ануа, тој е изграден од два атоми на кислород. А штом постојат тие два атоми на кислород, значи дека можат да врзат и по големо количество на некои суплементи или некои додатоци кои што во суштина ги внесуваме постојано во исхраната. И заради тоа, многу често, велиме дека артемисинот ќе дозволи, ќе даде можност, шанса да болните клетки од рак, затоа што не спомнав на самиот почеток дека оваа билка уште се вика и антиканцер билка, најчесто за тоа се бара, а некогаш служела значи за лечење на маларија и многу други болести, најпосле ќе спомнам, но значи како билка која што е антиканцер, посебно ова ќе го нагласам, тој двоатомен кислород значи дава можност да мембраната на заболените келии всушност ја пробие артемисинот и тие клетки да ги изолира од организмот. А додека здравите клетки им дава дополнителна снага, мок, енергија да останат здрави и да не бидат девијантни, да не им се даде можност, шанса да се развиваат во канцерогени клетки. Значи, артемисинот го препорачуваме и секогаш така, сите светски научници кои што се занимавале исклучиво со проучување на артемисинот, велат дека мора да оди во комбинација со железо. Комбинација со железо, издвоена како масло од семе од коприва, значи го постигнува вистинскиот, високиот резултат кај заболените од канцер. Но секако, значи мора да знаат дека се што е докторско мора да се испочитува. Дали ќе биде зрачење, дали ќе биде хемотерапија, во било кој период, докторите се што ќе кажат да се почитува, паралелно со тоа оди пропратно, значи и ова терапија. Го има во форма, значи на рефуш чај и го има во форма на филтер. За оние нормално што се малку помрзливи или потешко што се снаоѓаат во кујна. Меѓу другото, значи, за да биде комплетна терапијата, обавезно маслото од горчлива диња, која што си наоѓа своја широка примена и во други болести, во други промени, но овде, значи, овие три препарати, врвот се достигнува кај антиканцер или заболувањето кое што знаеме дека во последно време на вистина е во подем и многу луѓе се судираат со такви болести. Е сега, меѓу другото, тие истражувања кога се работени испитувања велат дека најбрз, најмокен ефект има артемисинот кај оние кои што се заболени од рак на плуќа, рак на гениталии кај жени, но се покажа, значи овие 5 години дека и на други типови на рак многу брзо делува, што значи дека е од широк дијапазон. Важно е и ова да се напомене дека во првите 16 часа се менува сликата токму заради тоа што реков со внес на артемисинот всушност се зголемува количеството на кислород. Штом кислородот е на завидно ниво во здравите клетки, тие тогаш се што е над 40% во клетките кислород дава шанса да биде клетката обскрбена, значи со доволно количество на храна, доволно количество
на внесна кислород и доволно енергија. Се она кога ќе биде клетката, значи подмирена со доволно храна, доволно кислород, тогаш имаме нормален развиток на клетките и нормална функција на истите. Морам да спомнам дека артемисинот, значи Artemisia annua, сладкиот пелин, не се користи само за канцер и за заболени од канцер. Превентивно, значи, може да се зема за сите болести. Одлично се покажал, значи, тамо каде што има проблем со циркулација, со Алцхаймер, други болести кои што се од витални значења за организмот на човекот, срце, потоа диабетот и така натаму. Значи, да не ги бројам сите болести, а првенствено за имунитет се препорачува, значи, како превенција кај сите луѓе. И болни, и здрави од било на која болест.